И овој понеделник стечајците го одржаа својот редовен состанок. Речиси повеќе од пола стечајци веќе се пријавиле во подрачната единица на Агенцијата за вработување. За сега немаат информации на прашањето дали фирмата во која работеле е опфатена со законот. Па кажаме дека електронски е таму у заводо, значи само барање, они го извадат од, мислам, од компјутери и тоа е подпис еден и натака рече ќе остана телефонски броеви и ќе бидеме известувани. Кога отприлика би требало да имате првични известувања за тоа дали ќе добиете стечај на доместок или не? Па, ништо не кажа, такви информации никој не дава. И па сега како обеќат, надат се да земат па. Ќе видиме. По-добро би било со овако стечај на доместок, така? Како не? Без она, може 15-20 години е без динар. Напуштија ги, без ништо остана. Иако беше речено дека стечајците со себе треба да понесат само лична карта, голем дел од нив се пожалија дека од Агенцијата за вработување им барале М1, М2 образец. Од Сдруженијето Децидни, службите овие образци ки си ги добијат по електронски пат. Само лична карта и друго ништо. И трансакционна сметка што ја тражи, тоа е. Другото ништо, препуштува се работа на Агенцијата за вработување. До крајот на неделата во Министерството за труд и социјална политика повторно е закажан состанок, а од понеделник неверојатно ќе се знаат и првичните податоци за тоа кои стечајци ќе добиваат месечен надоместок.